До сега околу 1300 кандидати ги поднеле своите документи заклучно со третиот ден од уписите на Универзитетот Гоце Делчев. Првичните резултати веќе се објавени и она што може да се констатира е дека нема никакви забелешки од пријавените кандидати. 24 и 25 ќе биде запишувањето од првиот уписен рок и она што може да се каже во моментот е дека универзитетот веќе ги информира сите оние кандидати, странски студенти кои што ќе ја следат наставата на македонски јазик преку Институтот за јазици. Оваа првата година ќе го изучуваат македонскиот јазик, станува збор за некаде околу 50-тина странски студенти. Во меѓувреме, сите факултети активно се подготвуваат за новата студиска година, а универзитетот веќе е подготвен и за првиот академски час, кој ќе се одржи по комплетното завршување на уписите. Она што може исто така посебно да се нагласи е дека факултетите започнуваат со сите тековни обврски од испитни рокови, испитни сесии, редовно запишување на семестар, факултетите работат интензивно на нивните веб страници, што е можно повеќе информации за сите студенти и сето она кое што веќе претставува тековна активност на универзитетот. Првиот академски час е планиран за 18 септември во големата сала на Центарот за култура, каде што вообичаено се организира секоја година, но до тогаш УГД и идните студенти ги чека уште многу работа до конечната официјализација на новата академска година.